Студот испука шеесетина водомери во пробиштип. Станува збор за новите водомери на далечинско отчитување кои јавното претпријатие ги постави пред неполна година. Жал ми е што констатирам дека дел од тие водомери се оштетени, има механички оштетувања, сѐ уште се проверуваат, ќе се види дали некои повторно може да бидат активирани, односно вратени во функција и поправени. Некаде преку 60 водомери беа пријавени и повлечени и сѐ уште има граѓани и овие денови, деновиве сѐ уште доаѓаат и пријавуваат дефекти на водомерите. Замената на обичните водомери со нови на далечинско беше дел од голем проект финансиран од ЕБОР, па пробиштипјани новите водомери ги добија без пари. Сега штетите граѓаните ќе треба да си ги платат сами. Негрижата за испуканите водомери, домаќините ќе ги чини по најмалку 100 евра, зашто толку чини еден водомер на далечинско. Имавме укажување до граѓаните, значи, согласно временската прогноза, сите го очекувавме овој ладен бран веднаш по новогодишните празници и беше укажано на граѓаните да направат сѐ што можат за да максимално бидат заштитени водомерите од евентуални механички оштетувања, односно пукање, но кај одреден дел се јавија. Најпрво ќе ја процениме штетата, ќе видиме за колкава штета се работи и дали тие водомери можат да бидат поправени. А искрено говорејќи, штетата сепак треба да падне на товар на граѓаните, затоа што тие водомери потоа преминуваат во нивна сопственост. Вкупно во пробиштип во период од околу една година беа заменети 3900 водомери. Сега при промената на оштетените, граѓаните ќе мора да внимаваат да набават водомери кои ќе можат да се вклопат во поставените читачи, бидејќи во спротивно потрошената вода нема да може да се отчита, а граѓаните ќе мора да набават нови компатибилни. Иако математиката за штетите сѐ уште се прави, таа е приближно околу 6000 евра директен удар по џебот на граѓаните. Претходно најмалку 5000 евра штета беа пресметени во Виница, исто така како последица на пукање на водомери. Таму замена побарале над 100 граѓани. Дополнително сите јавни претпријатија работеа на зголемен број дефекти на водоводната мрежа, како последица на испукани цевки од мразот.